16-годишни Енцо Зидан инаку син на еден од најдобрите фудбалери на сите времиња Зинедин Зидан, го имаше првиот тренинг со најдобриот состав на Реал Мадрид. Малиот Зидан кој настапува за кадетската екипа на Кралевите за играчи до 17 години, доби покана да биде дел од тренинг воден од Жозе Муриньо. На официјалната интернет страница на клубот наведено е дека тој одлично се вклопил во средината и помеѓу големите звезди Кристијано Роналдо, Месут Озил и Рикардо Кака, кои играат на истата позиција како Енцо Зидан. На Зидан јуниор му предвидуваат успешна фудбалска кариера и дека еден ден тој ќе биде дел од првиот состав на Реал Мадрид. Сепак ќе биде тешко тоа да го оствари ако се знае во моментов со какви играчи од средниот ред располага Жозе Муриньо. Згора на тоа традицијата покажува дека ретки се играчите во Реал Мадрид кои од младинскиот погон биле прекомандувани во првиот тим и се избориле за место. Еден од ретките е голманот Икер Касилјас.